По неколку недели конечно живост на Штипскиот пазар, ама со стари проблеми. Граѓаните велат дека веќе нема да купуваат во килограми, туку во грами, оти за нив цените не се високи, туку платите и пензиите ниски. Буџетот мора да се распредели за се помалку. Не се високи, комбинатиот петок се цените. Ама за пензионерите се високи. Па со мојот буџет приближно добро. А има луѓе што стварно се и е скапо. Што веќе на грамови ќе почнеме да купуваме, а не на кило. Струја покачено, вода покачена, се е покачено и мислам дека треба и пензиите да се покачат. За нашиот стандард, за нашите пензии се превисоки. Јас сум откочени, не сум штипјанка, него цените са ипак толку и во Кочани и во Штип. Да, платите и пензиите са премногу ниски, јас сум со 10.000 денари пензија, а стандардот многу е висок. Значи не можеме да преживееме. Убаво, леше обови и јабуки има. 30 динара, замерај. А тоа е малку туку остров, помалку, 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 од се понеш. Нема, парите ни се малку. За мене са височи, за мојата пензија, за другите не знам. Мали са пензиите. Цените са добри на човеците, зелци си работат убаво. Други тоа, многу ни се мали пензиите, дете. Значи треба да ги качат пензиите. Не само дојдат некои избори и лажат, ги качаме. Минат изборите, нема пензии, нека чуват ниша. А иначе, земјоделецот мора да работи. Е, така. Линијарно нека качат, и коржената нека качат, тие малите што се да качат поголеми пензии. А не ја качат, онака, ние малите па останеме мали. А цените на пазарот со недели речи си стагнираат. Земјоделците велат дека причината е тоа што трошоците не се зголемени, бидејќи производите кои се продаваат се саделе есента. Трговците пак потенцираат дека мора да одговорат на потребите на граѓаните, дури и под услов да се работи со намалена маржа. Јас мислам во однос на претходните два пазара денеска е многу појако и има развиденост јаки и поборувачката е клинично добра. Цените се исти како предходниот петок, не се качени ништо, таа цена си е. Немаме сега трошкови толку, тоа е веќе садено у септември и август и за тоа. Поборувачката одлична денеска. Иако времето пријатно, према месеца одлично времето, има добро поборувачка. Ако имаш убава роба, ќе имаш и добро поборувачка. Пасмените протокол е 60 денари, мандурината е 80 денари, пиперката е 160 денари, кастрицата е 150 денари. Патиџено е 150 денари исто, убав патиџен. Зелката е 50 денари парче, млада зелка. Па види, цените исти се, скоро не са ништо менети. И да сакаш да ја смениш, не можеш, пошто народу нема пари, слаби со финанси. Ма не се зголемуват, да, зголемуват, али мора да издржаме. Некојашна помала маржа се работа, ама да се врте, се круже парата, нече не. Граѓаните пак најмногу купуваа компири, урис и јаболка, иако делот производите во јануари на пазарот навидум го донесоа летото. Производителите и трговците продаваа и тиквички, пиперки, крставици и домати.